Хроничниот проблем со недостаток на судии во основните судови во Земјава и Годинава ќе се решава со реорганизација и поголем број на предмети кај еден судија. Во помалите, како што се Виница или Берово, каде што има еден или ниту еден, им се делегираат судии од поголемите судови. Истиот проблем го имаат и обвинителствата. Крива Паланка нема ниту еден обвинител. Во моментов нема завршени академци за судовите обвинителствата. Летово се распределени последните шест. Новата генерација се чека за една година. Веќе наредната есен, значи во септември, октомври 22 ќе може да се избираат тие за суди и јавни обвинители, се работи за околу 60 кандидати. До тогаш немаме можност и немаме начин да избираме нови суди, до тогаш ќе треба со организација на работата во договор со судскиот совет и апелационните подрачја да се справат судовите со бројот на предмети и со обемот на работа. Испразнети останаа местата и во Штипска апелација, каде се разрешени неколку судии. Во основниот пак недостасуваат тројца, а покритично ќе биде наредната кога во пензија заминуваат уште тројца. Според председателот на Штипскиот основен суд Ѓорги Андонов, проблемов може да се реши со квоти при упусот на академијата и кандидатите да наведат за кое апелациско подрече конкурираат. На тој начин, секој апелацијско подрачје би имало сознание на колку судии може да смета и колку ќе бидат избрани од дипломираните академци. Вака постои опасност со сегашното законско решение, што често се случува во пракса. Кандидатите со едно место на живење да бидат избрани во друго, иако судовите во нивното апелацијско подрачје немаат доволно судии. Министерот за правда на јавното обвинителство му порача да побара повеќе пари од буџетот за наредната година со цел да не трупа долгови кон бирото за судски вештачења, поради што се одлагаат и судски постапки. Ковид кризата ги натера судовите да се модернизираат. За една година ќе се дигитализираат 200 судници низ земјава, како и судницата во затворот Идризово. Онлайн ќе можат да се следат судските постапки.